сме тука, затоа што Македонија, освен мафија, има и народ, и тој народ си ја сака државата и сака иднина во оваа држава. Овој народ си го сака Делчев, затоа што Делчев е симболот на Македонија и ние од Делчев нема да се откажеме. Делчев е нашата тврдина која што нема да ја напуштиме. Делчев обединувал, а денес СДСМ, предводено од овој Зоран Заев, разединува. Тоа е таа трагедија на денешното време која што ние ја живееме. Затоа сме денес тука, за да кажеме дека мафијата не е посилна од вистината. Изборот е или СДСМ, или вистината. Или Македонија, или мафија. Изборот на овој народ, на и оние стотици илјади кои што се денеска дома и не гледаат, е Македонија. Ајде заедно да дадеме надеж дека можеме од оваа држава наша да направиме гордо, достоинствено место за живеење. Сосема на крај, да ви се заблагодарам за вашето присуство на овој подготвителен прв протестен собир и да им кажеме: опаметете се, Делчев е нашиот последен бастион. Делчев е нашата тврдина. Делчев е нашиот мечкин камен и нема да отстапиме ниту педа, ниту милиметар од Делчев.